Можност да бидеме можност, сликни насмевка и цел град за сестра и брат. Ова се трите пароли на трите работни групи вклучени во ПХВ проектите на Црвен крст годинава. Вредни, енергични, самоиницијативни и пред се најважно деца со големи срца кои не се поштедија ниту за момент да ја пренасочат својата креативна енергија во хумани цели. Сите заедно во изминатите неколку месеци организираа неколку акции: продавање лимонади, шеќерни јаболка, на штанд првоаприлска забава, продавање пуканки. Се со цел да соберат средства и да помогнат во три таргет социјално загрозени случаи. Вклучувајќи се во хуманитарната акција Тодорови трки, тие обезбедија средства да платат лице асистент кој ќе се грижи за Лозена Анастасова, лице со тежок телесен инвалидитет. Преку акцијата сите на тркалца помогнаа за купување мебел во домот на социјално семејство, а обезбедија храна, облека и обувки, како и екскурзија за брат и сестра кои живеат сами. Помогнавме на 11 члено семејство, деветдетно, кои се од социјално загрозен карактер, со што преку хуманитарни активности како сликни насмевка и штанд собравме парични средства и ги наменивме за да ги обезбедиме основните потреби на семејството. Обезбедивме многу облека, храна и ја плативме екскурзијата на двете од децата. Една од акциите ни беше традиционалните Тодорови трки, каде што продававме шеќерни јаболки, исто така лимонада и пуканки. Собравме вкупно околу 7000 денари, од кои купивме плакар, но исто така голема благодарност до фирмите кои ни даваа спонзорства, како што се плакар за обувки, лустер, тепих и друго. И екскурзијата ќе биде покриена од страна на градоначалникот на општина Виница Ивица Димитров. Нивниот координатор Марија Манасиева истакна дека е задоволна од успешната мисија на овие млади деца, но и од поддршката на Општинската организација на Црвен крст, како и од општина Виница. Годинава во општина Виница имавме три проекти со 15 младинци, кои што макотрпно и упорно работеа да внесат некоја промена во социјално загрозени семејства. Трите групи од по пет деца има постојано активности. Наша обврска беше мене како дисеминатор да ги обучиме за изработката на тие проекти заедно со инструкторите, а потоа излегоа на терен и во акција. Можам да кажам дека како одговорна за нив сум презадоволна. Благодарна на сите нив што го одвоија времето за да работат на хуманитарни проекти, како и на нивните менторки кои што веќе имаат искуство на проектите и ги раководеа низ целиот процес, како и на секретарот на Црвениот крст, господинот Кирил Цоневски, за постојаната поддршка и на градоначалникот на општина Виница Ивица Димитров.